Лидл Македонија ќе промени нова и поефикасна стратегија за маркетиншко промовирање и извоз на традиционални македонски производи во Србија и Бугарија. Лидл ќе помогне во извозот на македонските брендови, промоција на македонскиот ајвар, вино и пастрамајлии во Србија и Бугарија. Во меѓувреме, македонското овошје и зеленчук веќе се достапни за потрошувачите во Србија, Бугарија, Романија, Полска, Чешка, Словачка и Германија. Во оваа насока, над 130 македонски компании имале средба со германскиот трговски синџир Лидл за можностите за соработка во однос на изградбата на логистичко-дистрибутивен центар во Куманово, стои во соопштението за медиумите. Основната идеја на Лидл е во секоја земја во која работи да обезбеди развој на локални производствени капацитети и заеднички раст и развој со локални партнери. Иако Лидл Македонија сѐ уште не е целосно оперативен, процесот веќе функционира, велат од компанијата. Како пример кој се наведува е дека лани во октомври компанијата започна проект за промоција на македонски традиционални производи, како што се ајвар, пастрамајлија, ориз одгледуван во Кочани, вино од винаријата Тиквеш, јагнешко месо и слично, во Лидл Србија и Лидл Бугарија. Извозот што ќе се реализира преку Лидл Македонија до крајот на 2024 година, само во овие две земји ќе изнесува повеќе од 2 милиони евра, или четири пати повеќе во споредба со претходната година, велат од Лидл Македонија. Лидл во Македонија има големи амбиции, исто какви што се и очекувањата дека ќе понуди цени кои ќе бидат далеку поприфатливи од оние кои сега ги нудат постоечките малопродажни синџири. Во прашање е бизнис од 1 милијарда евра годишно кој сега го делат големите играчи.